Донација од Инервил клубот Велес за Велешката болница. Така наречениот женски круг на Ротари клубот, денеска за хирушкото одделение во болницата донираше кебиња за потребите на здравствената установа. Членките на Инервил велат дека една од основните цели на клубот е да се помогне онаму каде што е необходно. Во годината кога одбележуваме 5 години од постоењето на нашиот клуб, односно очертерувањето на Инервил Ротари клубот Велес, решивме да направиме една донација од околу 50 кебиња на хирушката клиника при Обшта болница Велес. Во склад со една од основните цели на нашето постоење, а тоа е да им помогнеме на оние на кои што им е необходна помош. Од Велешката болница се задоволни од досегашната соработка со Инервил клубот. И тие, како и членките на клубот, се надеваат дека успешната соработка ќе продолжи во иднина. Во моје лично име, во името на целиот персонал на болницата и на сите пациенти кои што гравитираат према хирушките одделенија во нашата болница, една голема благодарност за овие убави кебиња кои што во наредниот ладен период, наредната зима ќе ги топлат. Денешниот хуман гест е во насока на одбележување на 5 годишнината од постоењето на Инервил клубот.